во таа општина. Советот на општина Чешиново-Облешево дава поддршка на иницијативата за можно збратимување со италијанската општина Кастањоле деле Ланце. На 49-тата седница на Советот, на која се разгледуваше предлогот за воспоставување поблиска соработка, а од која би произлегло и збратимувањето, беше нагласено дека голем процент од населението во овој италијански регион се македонски граѓани, главно од источниот регион. Интерес за соработка имало и од италијанската страна, а можноста за контакт се гледа при престојот што градоначалникот на Кастањоле деле Ланце идната недела ќе го има во Штип. Ако се донесе оваа одлука или препорака, ќе им дадеме знак дека сме заинтересирани за побратимување. Како што реков, градоначалникот на Кастањоле имал агенда за 24.3. во Штип, а идејата за побратимување е од самиот градоначалник на Кастањоле. Значи, тука треба градоначалникот со помош на и директорите на училиштата, општинска администрација, дали ќе бидеме во можност тоа да го реализираме. Во секој случај, значи, како што кажа и директорот на училиштето, една третина се Македонци од овај крај нашиот, тука кочанскиот дел, и веројатно ќе има бенефит, и економски бенефит за нашата општина. Иницијативата за поблиска соработка со италијанската општина добива и граѓанска поддршка, што се поткрепува со фактот дека голем број нашинци живеат и работат во тој италијански регион. Една третина од учениците кои што се таму во основно образование се Македонци по потекло. Така да, убава е приликата, што кажа Сане, дека е тука присутен градоначалникот во Штип од таа општина, да се воспостави некој линк и да се видат можностите колку ние како општина можеме таму да најдеме интерес да бидеме збратимена или да најдеме било каква соработка со таа општина. Има голем број на Македонци, во секој случај ќе се најде можност и ќе има интерес сигурно и од нивна страна да, и тоа Македонци кога зборам, мислам на луѓе од овие околни места наши, кои што таму обстојуваат веќе со втора генерација на луѓе и мислам дека ќе најдеме можност за соработка со таа општина во секој поглед. Градоначалникот на Чешиново-Облешево нагласи дека иницијативата е добра, но постои процедура и протокол според кој се прави збратимување, поради што не треба да се носат предвремени заклучоци дека до тоа и ќе дојде. Јас со две општини имам склучувано договор и како советник и сега како градоначалник. И јас ги знам тековните работи кои се. Да, иницијативата од ваша страна е добра, ви благодарам, пак ќе кажам, меѓутоа ја не можам цврсто да кажам и да ветам дека да, тоа ќе се реализира. Да, ќе се обидеме, меѓутоа сѐ у оглед на ситуација и на неговата агенда која ќе ја има у Штип. Па тука има и со документи се, има размена на меморандуми за соработка, па има официјално потпишување. Тоа не е туку така едноставно. Меѓутоа, у секој случај е добро, да, ви благодарам и од таа причина не можам да коментирам ништо. Општината Кастањоле деле Ланце се наоѓа во провинцијата Асти, на половина пат до градот Алба во регионот Пиемонт во северниот дел на Италија. Во неа живеат околу 3600 жители, кои главно се занимаваат со земјоделство, односно лозарство и производство на вино. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.